Истражува ја Македонија. Најпознатиот интернет портал за туризмот и убавините на Македонија деновиве го привлече вниманието на белгијците и германците. Банерот на кој со огромни букви е испишано Exploring Macedonia е закачен за мал спортски авион кој лета над селата и градовите во Белгија и Западна Германија. Целта е да се привлечат туристи во Македонија, а оригиналната идеја е на Луц Домил, македонскиот почесен конзул во Кралството Белгија. Со 22 метра должина и 3 метри ширина, банерот се гледа буквално од секаде. Покрај веб страницата, на него стои и македонското знаме. Првиот лет беше пред три дена, а Домил, кој меѓу другото е пилот, во иднина самиот редовно ќе го летал авионот. На промотивното веење на банерот присуствуваше македонскиот амбасадор Мухамед Халили и делегации од мисиите на НАТО и ЕУ. Транспарентот беше презентиран и пред Европскиот парламент во Брисел. Ова е прв конкретен проект на Домил, но тој тврди дека активно остварувал средби со белгиските компании и им ја презентирал бизнис климата во Македонија. Над 200 пројавиле интерес, но засега инвестиции нема. Македонија досега има назначено 50 почесни конзули во светот, од Пакистан до Калкута и Џакарта. Најмногу во Турција, дури седум, поради добрите политички односи и интересот на Турците за инвестирање во земјава. Конзулите се главно бизнисмени и други видни личности од политичкиот и општествениот живот. Приоритет и задача им е промоција на земјава и привлекување странски капитал. Сепак малку од нив си ја вршат работата, а уште помал број покажале видни резултати. Колку белгиски и германски туристи ќе донесе во Македонија авиончето на Луц Домил, останува да видиме.